Министерството за труд и социјална политика ги потсетува работодавачите на нивната обврска за почитување на препораките за заштита на работниците, а во врска со актуелните неповолни временски услови. Со оглед на тоа што на сила е портокаловата фаза на топлотен бран, Министерството за здравство на Република Македонија се огласи со препораки и мерки за полесно справување со истите. Имено, по одржаниот состанок на Комисијата за топлотни бранови, се препорачува од денеска до недела од работни обврски да бидат ослободени бремените жени и лицата над 60 годишна возраст, додека сите останати лица при појава на каков било здравствен проблем веднаш да се јават кај својот матичен лекар. На работодавачите им се препорачува да го реорганизираат работното време во насока на избегнување активности на отворено во период од 11 до 17 часот, како и обезбедување одмор под сенка и доволно течности на секои 2 часа. Исто така, препорака е да не се одржуваат спортски активности на отворено во периодот од 11 до 17 часот, а особено се препорачува на установите за згрижување на децата, детските градинки, да не ги изнесуваат децата на отворено и да не практикуваат физичка активност во истиот период. Прекршување на препораките од страна на работодавачите можат да се пријавуваат и кај дежурниот инспектор кој ги координира екипите низ државата на 075 402 856.